Добър ден! Пръв дневник на регионалната телевизия О2. Последна седница на Обштинскиот совет за безбедност за 2015 година. Започна првата фаза од градбата на новиот кружен тек помеѓу булеварот Туристичка и Аба Семин. Од почетокот на грејната сезона, територијалната противпожарна единица досега имала 48 интервенции. Утре завршува сладок декември. Од Тамаро ја подготвуваат најголемата торта, тешка 300 килограми, висока метар и половина. Одгледувањето Лешник во Република Македонија зазема се поголем замав. Основното училиште Дебрца успешно ќе заврши ова 2015 година. Хуманитарна акција во основното училиште Братство единство. Излезе од печат седмиот поред роман на Петко Шипинкаровски од Струга насловен како Утринска молитва. Во дневников избор на вести од Светот и спортот. Гледајте на. Ке се подобрува безбедноста во сообраќајот со проекти во 2016-та. Нови анекси на договори за 2016-та за олеснување на работењето на фармацевтите и аптеките. Русија за прв пат го затвара црвениот плоштад за нова година поради стравување од терористички напади. Разгледан извештајот за одржаните активности на Обштинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата за оваа година. На седницата беше разгледана информацијата за активностите на Советот, поврзана со акциониот план за изготвување локална стратегија за унапредување на безбедноста на сообраќајот на патиштата во периодот од 2015 до 2017 година. Денес се одржа последната седница за оваа година на Обштинскиот совет за безбедност на патиштата. Пред членовите на Советот беа изложени сите преземени активности во периодот од месец јуни до декември. Сите овие проекти кои што ги превзедовме имаат пред се едукативен карактер, превентивен карактер и се насочени кон сите целни групи учесници во сообраќајот, посебно кон ранливата категорија учесници во сообраќајот. Ние во таа насока, пред се кон најмладите, децата од детските градинки и учениците од основните и од средните училишта, Од страна на Советот во овој период беа реализирани низа проекти, со кои се едуцираа пред се најмладите, а исто така не беа изоставени граѓаните од третото доба на животот и луѓето со посебни потреби. И за 2016 година се предвидени проекти кои ќе влијаат на безбедноста на сообраќајот, вели председателот на Обштинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата Стефан Димовски. Во 2016 година пред Обштинскиот совет за безбедност стојат низа проекти. Ке ги издвојам проектите кои што ги имаме доставено до Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот. Тоа се проектите велосипедско поврзување на Охрид и Струга, проектот велосипедска патека за секоја Охридска улица и проектот сообраќајна ученичка единица која што планираме да ја реализираме во соработка со електромашинскиот училишен центар. Проектите што следуваат ќе ги направиме во соработка со СВР Охрид, односно полициски службеници ќе ги едуцираат идните ученици кои ќе бидат членови на оваа сообраќајна единица. Имаме една амбициозна програма со која ќе се обидеме кон граѓаните на Охрид да делуваме превентивно и заеднички да придонесеме за намалување на бројот на сообраќајни несреќи, додаде председателот на Обштинскиот совет за безбедност. Започна првата фаза од градбата на новиот кружен тек помеѓу булеварот Туристичка и Аба Семин. Во моментов во тек се активности за поставување на нова атмосферска канализација кој ги извршува јавното предпријатие Нискоградба. Хортикултурно се уредува и кружниот меѓу Туристичка и Стив Наумов. Со изградбата на кружните текови ќе се подобри безбедноста и одвивањето на сообраќајот во овој дел од градот. Од почетокот на грејната сезона, територијалната противпожарна единица досега имала 48 интервенции. Заменик командирот Горан Марковски истакна дека треба да се внимава на одлагање на отпадот од согорување, да се чистат од џаците, но и да се внимава со сијаличките на елките кои треба да се гаснат кога не сте во домот.
48 интервенции од почетокот на грејната сезона до денес имала територијалната противпожарна единица. Од нив 4 се на отворен простор, 14 интервенции се на запалени контейнери, 20 запалени оџачки канали, 4 патнички моторни возила. Во станови 3 интервенции, една интервенција на плинска боца, една интервенција на запалена тенда и една интервенција на електрична табла. Карактеристично за овај период од годината е секако значи опожарувањето на оџачките канали. Спомнав дека ги имаме 20 интервенции, од кои две интервенции ескалираа со тоа што беше зафатена и греда и се работеше подолго време, не само греда, туку и појаси во стара куќа, во стариот дел на градот, каде што беше потребно да се интервенира повеќе часовно и со повеќе професионалци, повеќе професионални пожарникари. Маркос истакна дека граѓаните треба да обрнат внимание кога ќе го одлагаат отпадот од согорувањето, односно пепелот и жарот да го почуваат во лимен сад со цел да се олади бидејќи има оштетување на контейнерите кои се во собственост на јавното претпријатие Охридски комуналец, со што се нанесува штета на претпријатието, а истата ја покриваме сите граѓани. Во пресрет на новогодишните и божикните празници сите значи дома украсуваме елки со сијаличиња. Кога ќе излегуваат граѓаните од своите домови, да ги исклучат сијаличињата, бидејќи може да се јави пожар во затворен простор како последица од неисправни сијаличиња. Можам да кажам дека прогресијата на развивање на пожарот за тој горив материјал е многу голем и значи со катастрофални последици може да дојде за многу кратко време од минута до минута и пол. Марковски даде препораки граѓаните да ги исклучат сијаличките кога не се дома, како и да се изврши проверка на оџачките канали и доколку има потреба истите да се исчистат од страна на стручни лица. Ке се подобруваат фармацевските услуги, грижата за пациентите, електронското работење, но и релаксирање на казнената политика и намалување на договорните казни за фармацевтите и аптеките. Овие измени се внесени во новите анекси на договори што од 1 јануари стапуваат на сила. Нови анекси на договори за едната година меѓу Фондот за здравство и аптеките. Директорот на Фондот за здравство Сашо Стефановски истакна дека со подобрување на сегашните договорни одредби ќе се возможи поголема фармацевска грижа за осигурениците, генерално порелаксиран однос на фармацевтите кон фондот и намалување на обврските кои непотребно ги оптоваруваат фармацевтите. Пациентот ќе има директен увид, директно при поддигање на лекот од аптека и при евентуална доплата за сите параметри, колку државата покрива и колку е партиципација. Стефановски истакна дека со овие измени ќе се подобри фармацевската услуга како и грижата за пациентите, а ќе се напреди електронското работење. Како заштитен механизам за осигурениците се воведуваат обврските кои се однесуваат на тоа дека аптеката мора да издаде лек на осигуреникот доколку го има на полица во рамките на својата квота, да издава фискална сметка во која ќе се види целиот износ на лекот, партиципација и доплата доколку има. Оваа мерка ќе биде задолжителна за сите аптеки од 1 април 2016 година. Председателот на фармацевската комора на Македонија Бистра Ангеловска истакна дека за фармацевтите во аптеките представува големо олеснување ослободувањето на одредени казни кои досега ги оптоварувале. Втората обврска значи дека доколку се уште аптеката има квота и има лек на рафтот, без разлика на тоа дали е набавен за фондовските пациенти или е набавен за комерцијална продажба, фармацевтот е должен да го издаде на пациентот. Инако ФЗО има склучено договори за издавање лекови на рецепт со вкупно 772 аптеки, од кои 68 се аптекарски станици, 6 се подвижни аптеки и 3 се рурални аптеки, а буџетот на фондот за лекови на рецепт за 2015 година е 2 милиарди и 465 милиони денари. Пред да направиме пресек со вести од светските актуелности, една интересна и слатка информација, која ни е приредуваат од Тамаро Маркетите. Имено еуфоријата на сладок декември е пред самиот крај, па токму поради тоа утре во Тамаро од 17 часот ќе има многу награди, но и најголемата торта во регионов.
датата на сладок декември е пред самиот крај. Утре во Тамаро седмица во 17 часот не очекува сладко изненадување на дополнето со наградна игра во самиот маркет. Право на учество во наградната игра имаат сите оние кои се слика за сладок декември и собра на 100 лајкови на сликата. Учесниците се објавени на табла. Победникот ќе биде избран врз основа на лајковите што ги има собрано на сликата и гласовите од жири комисијата. Сите оние кои се слика за сладок декември и не се учесници во наградната игра тимот на Тамаро ги повикува да бидат дел од овој голем настан каде сите добиваат по нешто. Сите кои утре ќе одат во Тамаро ќе може да ја вкусат и најголемата торта направена не само во Охрид, туку и во регионов. Новогодишната торта, наречена XXXL торта, е тешка 300 кг, висока 1,5 метри. Истата ја направија 10 вработени од сладкарата на Бела, која работи во склоп на Тамаро производство. Торта има за над 700 посетители на Тамаро маркетите. Одгледувањето лешник во Република Македонија зазема се поголем замав. Оваа гранка како култура во нашата земја е доста млада и буди се поголем интерес кај земјоделците. Според консалтинг канцеларијата во Струга за производство на лешник, на територијата на Република Македонија досега се засадени околу 400 хектари лешник. Одгледувањето лешник во Република Македонија завзема се поголем замав. Оваа гранка како култура во нашата земја е доста млада и буди се поголем интерес кај земјоделците. Моментално ние сме ангажирани за култивање лешници тука во Република Македонија. Последни веќе 7 години што веќе имаме направено анализи и последни веќе 4-5 години веќе физички имаме доста плантажи околу тука во Македонија. Што е најважно, ваши гледачи и луѓето да знаат, или земјоделците да знаат, дека лешникот успева во Македонија. Со оглед на примената на лешникот на светско ниво, постојат неколку видови на сорти во зависност од нивната примена. Прво разлогот е дали резистира кај нас успешно како што треба. Второво, за плодот, значи колку плод дава. Третово е дека да биде за два пазари, значи да биде за индустрија и за консумација. Спомнав тоа што значи дека сортава на лешникот, како со тоа ние што работаме, то е средна големина. Од консалтинг канцеларијата за одгледување на лешник во Струга апелираат новите земјоделци да побараат стручен совет за истата. На територијата на Република Македонија досега се засадени околу 400 хектари лешник. Најголем производител на лешник во светот е Турција со дури 60% од светското производство. Реализирани повеќе промотивни активности на децата правобранители во рамки на проектот за имплементација на Конвенцијата за правата на детето во Република Македонија во периодот 19 до 24 декември 2015 година. Проектот се реализира веќе 6 година поред. Децата правобранители заедно со локалниот координатор учествуваа на обуката за говор на омраза реализирана од страна на Центарот за интеркултурен диалог од Команови младинскиот совет од Охрид. По завршувањето на обуката тие одржаа три презентации против говорот на омраза, со кои беа фатени 76 ученици од основното училиште Братство и Единство, средното општинско училиште Свети Климент Охридски и средното стручно општинско училиште Свети Кирил и Методи како пилот училишта во кој се спроведува овој проект. Детето правобранител од паралелките на македонски јазик во Основното училиште Братство и Единство Елена Велјановска и заменикот дете правобранител од Средното стручно општинско училиште Свети Кирил и Методи Ристе Костовски на 25 декември 2015 година остварија средба со председателката на Советот на Општина Охрид Гордана Конјановска, на која таа беше детално запознаена со целите, идеите и со постулатите на кои почива самиот проект, како и зидните насоки на имплементација. Таа ги изрази заложбите на локалната самоуправа за позитивно вклучување во самиот процес на имплементација на проектот, по пат на активно вклучување во сите наредни активности. Истиот ден, дел од децата правобранители присуствува и на седницата на Советот на Општина Охрид, на кој има можност одблизу да се запознаат со процесот на донесување одлуки од важност за развој на општината. Проектот веќе 6 години поред го спроведуваат коалицијата на невладени младински организации Сега и младинскиот совет од Охрид како партнерска организација под покровителство на швајцарската фондација Песталоци. Активностите за негово понатамошно спроведување ќе продолжат со зголемен интензитет и во наредната 2016 година.
Основното училиште Дебрца успешно ќе ја заврши оваа 2015 година. Како изминатите години, најмногу се реализираа проекти поврзани со мултикултурното интегрирање на образованието. Голем број ученици од Дебрца освоија први, втори и трети места на многу натревари регионални и државни. Пред самиот крај на 2015 година, основното училиште Дебрца, како што започна, така и ја завршува годината со низ активности и проекти, како и голем број надпревари и освоени први места. Оваа година, како изминатите години, најповеќе се реализираа проекти поврзани со мултикултурно интегрирање на образованието според насоките на Министерството за образование и наука во соработка со основното училиште Нури Мазари од Корошишта. Како се изведува наставата моментално во сите 11 училишта и колку се подготвени, додаде директорот Иван Димовски. Овозможуваме квалитетен воспитно-образовен процес, учество на превари, унапредување на стручната до едукација на наставниот кадар со посета на семинари и работилници. Наставата се изведува во цврсти градби, со парно грејење во Белчиште и Волино, додека во другите останати училишта е на цврсто гориво од дрва. Се работи со деца кои доаѓаат од различни места и за нив е обезбеден организиран превоз, иако одренската настава се одвива најчесто во комбинирани паралелки, сепак успеваме да им овозможиме на учениците еднаков третман и потребни нагледни средства, вклучувајќи компјутери со кои се реализира иката наставата. Едни од многобројните проекти кои се реализираа се и од зрно пченица до леп, патуваме и учиме за сообраќај, развивање на рурален туризам во Горна Дебрца, традиционалната храна во нашето поднебје, како и други кои беа дел од овогодинешната програма. Можеме да се пофалиме со низа надпревари како на регионално, така и на државно ниво, истакна професорката Љупка Јакимовска. Најпрво имавме прво место на државен надпревар за лични литературни творби ракатки, потоа прво место на регионален надпревар по географија, трето место на регионален надпревар по биологија, второ и трето место на регионален надпревар по математика, прво, второ и трето место на кенгур, второ место во одбојка за девојчиња на општински и регионален надпревар во приватното училиште Јахја Кемал, како и други места на најразлични надпревари. По повод новогодишните празници во сите училишта на територија на општина Дебрца, во рамките на проектот од Министерството за образование и наука, заедничка грижа за правилно насочување на учениците, се реализираа работилници за изработка на новогодишни украси. Делот изработените новогодишни украси учениците ќе ги подарат во Домот за стари лица во Охрид, а останатите новогодишни изработки ќе бидат изложени во училиштата и за истите ќе бидат организирани продажни акции. Во пресред на новогодишните празници, учениците од училишната заедница при основното училиште Братство Единство и одговорните наставници организираа голема хуманитарна акција. Целта на акцијата беше да се обезбедат продукти за социјално загрозените семејства и новогодишни пакетчиња за ученици од ранливата категорија. Длабоко сме свесни за фактот дека во нашето училиште учат голем број ученици, чии семејства за жал секојдневно се борат да преживеат и да ги задоволат основните екзистенцијални потреби. Резултатот од акцијата ги надмина сите наши очекувања, зашто би сакала да им одадам признание и должна благодарност на сите фирми и медиуми кои несебично ја поддржаа незината реализација. Со нивните и донациите на вработените во училиштето, учениците и родителите успеа ме да направиме 30 пакети со храна и 110 новогодишни пакетчина, а се обезбеди и парична помош за ученик од нашето училиште кој во моментов е на лекување. Срекни сме што покрај остварувањето на основната цел на акцијата, учениците ја разбраа големината на правењето добри дела, а добрите дела се гаранција за еден подобар и поправеден свет, изјави Ивана Илиевска, одговорен наставник на училишната заедница за паралелките на македонски наставен јазик и иницијатор
спонзор на акцијата. Инаку, од донациите во храна и пакетчина покрај на учениците од основното училиште Братство и Единство, подарени се 13 пакетчина во дневниот центар за лица со церебрална парализа Добротолјубие и 15 новогодишни пакетчина и пакет со храна за штитениците од дневниот центар Зраци. Од училиштето ја поздравуваат успешноста со која училишната заедница ја спроведе акцијата, изразувајќи надеж дека во иднина акцијата ќе стане своевидна традиција. Излезе од печат седмиот поред роман на Петко Шепинкаровски од Струга, насловен како Утринска молитва. Романот е издаден од страна на издавачката куќа од Скопје, Феникс. Овој роман беше поддржан од страна на Министерството за култура преку програмата за поддршка на проекти за 2015 година. Дејствието на овој роман на Шепинкаровски се одвива за време на Втората светска војна, за време на депортацијата на евреите. Во романот е прикажана човечноста на македонецот кој успева да спаси една еврејка. После првата промоција во Скопје ќе следува уште една промоција на истиот. Направивме промоција во Скопје, беше пробавиран на сајмот на книгата, а ево да кажам, да објавам дека на 24 јануари во Скопје исто така ќе има уште една промоција на која што треба да зборува професорот доктор Васил Тоциновски за книгата. Реков, тоа е седми роман, но за разлика од предходните кои што повеќето од нив дејствијата се одвива на тлото на Мариово, од каде што јас потекнувам, овој пат бегам од таа тема, од Мариовската и нурнувам во Втората светска војна. Овој роман на Шепинкаровски е пишуван по вистинска приказна. Пишуван е, да, по вистинска приказна, која што низ годините оде до повеќе луѓе, јас тоа сум го слушал, сум го бележил и така натаму, и на крајот се решив да се тоа го собера во една книга, ете, роман да решам и за среќа моја ето, беше помогнат и објавен неодамна, така да е достапен за читателите и за читателската публика. Романот е издаден од страна на издавачката куќа од Скопје Феникс, а е поддржан од страна на Министерството за култура преку програмата за поддршка на проекти за 2015 година. Времето денес сончево и релативно топло. Од среда наутро ќе започне да дува претежно североисточен ветер кој ќе ги спушти температурите и ќе донесе зголемување на облачноста, а кон крајот на денот и услови за појава понекаде на слаб краткотраен дожд, а кон исток и слаб краткотраен снег. Во дневникот на УДВА следува метеа. Почитувани, на регионалната телевизија УДВА го следевте првото издание на Дневникот. Останете на овој канал и имајте пријатно попладне.